Во текот на првото полугодие од 2023 година, вкупниот број на извршени кривични дела на подрачјето на Битола бележи намалување за 43%. Вкупниот број на поднесени кривични пријави бележи зголемување за 0,7%, а процентуално ефикасноста бележи зголемување за 12%, рече портпаролот на СВР Битола Сања Стаматова. Како резултат на превземените незамерки активности од страна на криминалистичката полиција, при СВР Битола, на подрачјето на Битола, споредбено со минатата 2022 година, бележиме драстично намалување на бројот на извршени кривични дела, тој број изнесува 723 кривични дела. Во периодот од 1.1.2023 година до 36.2023 година, од страна на Одделението за криминалистичка полиција при секторот за внатрешни работи Битола, превземени се низа мерки и активности, како и реализирани многубројни превентивни активности, односно само 70 за еден месец, односно од почетокот на кампањата на Министерството за внатрешни работи под мото «Безбедно лето» во насока на заштита на имотот на граѓаните, поголема самозаштита од разбойништва, дрски кражби, кражби, измами, злоупотреби на лични податоци, измами при вработување, заштита од пожари на отворен простор, заштита на шумските пожари, незаконска сеча на шума, борбата со недозволена трговија со дрога и оружје, како и многубројни активности, со што на подрачјето на Битола се бележи намалување за 70,02% на бројот на извршени тешки кражби споредбено со минатата 2022 година, односно, кога 2022 година тој број изнесува 446 тешки кражби, а 2023 година бројот на извршени тешки кражби изнесува само 140. Само за месец јули на подрачјето на Битола вкупно биле пријавени 11 тешки кражби за разлика од минатата 2022, кога тој број бил три пати поголем од оваа 2023, вели Стаматова. Или за 7 месеци од 2023 година имаме вкупно 151 тешка кражба, а истиот период 2022 година тој број изнесува 502 или 351 тешка кражба помалку од минатата година. Во делот на извршени кривични дела кражби, исто така во Битола се бележи намалување за 46,62%, односно, ако 2022 година кражбите биле 311, овие 6 месеци од 2023 година тој број изнесува 166. Кривичните дела со елементи на насилство, како разбойништвата, исто така бележат намалување, процентуално за 14,29% споредбено со минатата 2022 година, при што истите се експресно реализирани, со што за две разбойништва одреден е притвор на две лица. Од месец јануари до месец јуни извршени биле прегледи на над 1935 лица или 594 превозни средства. Со наредба на Основен суд, извршени биле вкупно 62 претреси во дом и други простории. Лишени од слобода биле 133 лица, приведени по потерница биле 3 лица, а одредени биле и 4 притвори. При извршените претреси на подрачје на Битола, пронајдена и одземена е дрога, различни видови, муниција, оружје, како и други предмети. Додаде дека во делот на недозволената трговија со дрога и оружје поднесени биле 28 кривични пријави за сторени 37 кривични дела против 38 сторители.